Коритото на реката Пена кон местноста Бањиче е новата депонија за истурање на смет. На социјалните мрежи постојано кружат слики како овие, на кои јасно се гледа како среде бел ден камион истура градежен шут. Загрижува што ваквото недозволиво одлагање на сметот не е ништо ново. Целата околина на градот е преплавена со секаков отпад, реагираат еколошките здруженија. Ние како организација, на пример, ги пријавуваме често пати таквите случувања и често пати треба многу голем притисок да вршиме и кон инспекторатот, било тоа локалниот или државниот, или пак и кон Министерството за животна средина, за да реагираат на нешто. Значи, ова е веќе голема глупост да треба притисок да вршиш за да се зачува и да се заштити животната средина. Менаџирањето со отпадот во Тетово веќе со години е проблем за локалните власти, но досега ниту научија како да го сочуваат градот чист, ниту одговараа за бројните прекршувања на Законот за животна средина. Често пати сме кажале дека или не знаат или не ги интересира, ама веќе предолго време помина за да не знаат. Требаше до сега да научат. Значи, единствениот одговор што останува е дека не ги интересира, не сакаат да ја направат својата должност, да ја вршат својата должност. Наместо да се реагира на терен, локалните власти и натаму со оправдувања дека се правеле анализи и проекти за изградба на регионална депонија за цврст отпад. Но додека со години се чека нивната реализација, на Тетово веќе му се заканува еколошка катастрофа.